of the day. Time is passing by. Year after year, we're all the dead we seem. Deep feelings of sorrow into our heart. Can someone understand the way I am? It wasn't like tears from always. In the best I knew. Nobody Slaves, studijskoto izdanje na prekrasnete Steel Temple. Jaz in Elena včeraj na vistino stanotme sozinati ustava, kad narodski kaže, no... Si skomentirala, deka Eva i da, i naša snimateljka Marina isto... Da li zabeležujete što veli? Obavezno CD za Marina. Obavezno CD. Jedno to go rezervirame za Marina. Evo go, na strana Gustavom. Ne treba da se javi u emisiju. Da, dve ke dodilima. Inако навистина светски изгледа видеозапис кој што апсолутно го бендисавме сите, вокал и музика каква што и всушност заслужува македонската сцена. Урош Велковиќ и Филип Филиповски, драго ми е. Здраво и добро дојдовте во Утринска радио. Добро дојдовте за прв пат. Здраво. Многу интересно дека heavy metal
а во овие утрински часи се се велат оно од повозрасната генерација да не се тумач, ја велам, ништо не е тумач, односно ништо не е премногу кога се работи за македонска музика, творештво и треба да се представи пред македонската публика, треба да ве запознае. Па може и да ги расони малце, да ги расони. Апсолутно. Бога ми со 17 години тоа како сте не расонеле, ние сега дознавме дека толку години пулсирате што е навистина од 2000-та година, така? Да. Работа. Добро, со мали паузи, али така нешто, да. Значи од многу многу млади години негде јас почнав, значи во бендот може би од 18 години кога имав или порано така нешто. По порано можда. 17 еве нека бидат, може и порано, не знам, не се сеќавам, значи беше многу одамна. И те млади сили сте били. Да. Да. Одлично. За Циби имате два албуми. Да, еден 2004-та, барајќи го Спасот, на македонски беше. Мислам, пола македонски, пола англиски песни. И овој Nobody Slaves 2016-та, кој што беше снимен 2007-та, као готов, ама тогаш некоја мала пауза направивме 3 години, не прекинавме да свириме, па после го преснимувавме поново со подобра продукција и така. Добро, вело дека некогаш знаат ситуации да те изнесат од насоката, да, па и сакаш да се насочиш кон други работи, меѓутоа па и убаво е да се ферментира како музика, како албум, па на крај да одстои, да, требаше да одлежи, да, требаше да одлежи. Убави 9 теми Уруш Филип, ќе ги поздрави и остатокот дел од екипата, 5 фантастични момци, спотот вие, навистина на одличен. Каде се снимаше? Ајде малку за спотот, да. Каде се снимаше? Кога се снимаше? Фајде, Уруш, ти кажи, значи... Вака, беше близко до селото Ранковце сниман, кај пред Крива Паланка. У ствари, мој пријател Душан Заевски, поздрав до него, има плац таму и човекот изработува сам кукички на дрво, дрвенари и такви работи. Видовме кукичката, одлично. И кај него е сниман локација и у близина има и они најде некои локации, езеро има таму, у Борова шума и така. Таму е сниман у глобала. Ај ми време може да ми реков дека Вите малце ве потапало, ама добро е. Интересно беше ги прашуваме Филип и Уруш за колку време се сними спотот, бидејќи знаеме дека тоа е треба потребна продукција, техника и така натаму, особено на терен кога се прави и се снима спот. И вела 3 дена, меѓутоа 3 недели, впрочем било 3 недели бидејќи за викенди се снима. 3 недели по еден ден. По еден ден. Да, меѓутоа навистина спотот е фантастичен, се планира да се промовира низ остатокот од светов по музичките канали, мислам дека заслужува се тоа. Сега не знам како и се критериумите. Па не знам, ја почнав по некои мејлови да комуницирам, па нешто, да, нешто ќе успееме, на некои македонски телевизии веќе го пуштија. Така. Ама у глобала YouTube и интернет и портали некои странски веќе го постираат. Да. Супер. А колку Филип има публика за овој тип на музика конкретно во држава? Во држава, па колку има публика? Што знам, значи обично кога сме направиле неколку концерти, бројката којшто доаѓа отприлика секогаш се седува на некои се, да бидам искрен, 300 до 400 души можеби. Да. Metal да, да. Metal со тоа што не се сме само ние, можеби уште некој бенд како предгрупа, значи постои таа бројка да реално гледа. И затоа реални аплоуси критики ќе добиете од таа можна така. Да, али така нешто. Али она знаеш, нема милион гратиси како што делат на големи концерти и не знам што. Туку сите се искрени што ќе купат карта по 200-300 денара, знаеш. Така, апсолутно. Ајде да ги поканиме. А, имаме веќе ние гледач. Леле, не ми се верува. Тоа е тоа убава енергија од тенса. Ајде да може да и бројчето долу да го запише режија 3076677, доделуваме на двајца наши гледачи две цедиња. Од овие прекрасни момци. Така, ето, така. Ајде, добро утро за првиот наш гледач. Добро утро. Кој ни се јавува? Се јавува Зоран Пауновски, да ги поздрави вашите гости, да ви поздрави вас и да ви посака позитивна убава. Добра енергија. Добра енергија. Емисија, фала. Фала, поздрав и на вас. Позитивно и добро расположение. На момчињата во Црно успех во кариерата, како што до сега, така и малце повеќе од сега и насмевка на лицето, брат. Како е? Благодариме да се враќа, да се враќа со мене. Зоран, многу ни е драго дека утрово ни се јавивте. Ние велиме ништо не е доцна или пак прекасно порано да се пушти хеви метал во овие утрински часови, нели ќе се сложите? Музиката за паметните луѓе што разбираат нема време. Е, така е. Го кажа, да, еден голем лајк имаш лајк од сите, од цела екипа. Така е. Ја не разбирам што значи лајк, јас сум стара школа, извинете. А, допаднато. Еве допаднато нека. Ни се допадна на сите. Ни се допадна. Посебно ми е драго што и на вас ви се допаѓа и на сите да им се допаѓа. Супер. Добро здравје, добро расположение, уживајте во денот, во часовите што престојуваат. Зоран, добивате цеда. Добра кариера.
Ти благодарам. Еве го. Благодарам. Nobody's ќе биде слушано затоа што јас не многу разбирам од музика, ама AC/DC, Led Zeppelin и Black Sabbath ги имам, па. А, тоа е тоа. Имаме. Ето, ја имате поддршка. Имаме допаднато. Супер, Зоран. Ве чека албумот на Steel Temple во кај нас во утринска на Телма, уште денес по завршувањето. И ти си го вклучиме да, и следниот тај. Да, веќе вториот гледач. Добро утро. Добро утро. Кој ни се ова? Убав ден за кого? Сузана. Како сте, Сузана, ова утро? Прекрасно, еве, со нешто поразлична музика ова утро. Ви се допадна ли? Ви се допадна, ќе дадете лајк. Да, да. Може срценце ќе даде, нема само лајк. Има и овакво, нели? Да, секако. Супер. Супер, Сузана. Патува и кај вас ќе ве чека. Прочем, ќе имате прилика навистина на убаво хеви метал патување музичко, онака баш во возило ако некој. Благодарам. Ете така. Плус е од наши македонци, така да топ. Така. Супер, Сузана. Останете со нас и што неколку работи ќе одговорам. Поздрав. Поддршката дефинитивно ја имате од луѓето, што е многу важно. Што одма се јаве, уствари, без да им кажеме. Без, дури без да им кажеме дека додолго. Може да емисијата? Може да. Не, да тоа се... секако, ама и до вас. Секогаш гледаме да ги... Убаво да споменавте, култивирани ситуации кои што се во поглед на музиката да ги лоцираме и да ги донесеме. Да. Имали настани следни кои што каде што ќе може да ве погледнеме, да ве слушнеме летниот период, некои следно, не знам идеи што понатаму. Ајде си менаџер. Ајде менаџер брзо. Вака на лице мислам дека го знаеш одговорот кој е. Следно на ман фестивалов на алтернативни награди. Што го организира Блабо ТВ, да, трето издание на школка. 24. Со Гарота Ветјан, со Смат, со Conquering Lion и така, и PMG. Лара, каква екипа сте се собрале. Има екипа голема. И некои рапери сигурно ќе има. Сме номинирани за? Да, ќе има номинација и за спотот, као за најдобар спот и за албумот. Па ќе видиме. Нема да суфлираш само. Кажувај. Не ги знам точно информациите. А само направо стави информации. Па има момент. Има после летово има некои муавети за надвор од Македонија да шетнеме, не знам, или Романија или Србија ќе видиме. Ние коментиравме сега и зад камерите дека недостасува оваа музика да се пласира и по фестивалите. Сега ги имаме барем следни неколку месеци кои што е лето, отворени фестивали, споменавме The Festival и така натаму. Да. Добро, лајнапот за The Festival се уште е отворен. Да. Се планира такво нешто да малку... Па ќе видиме, не знам, сме аплицирали ние по фестивали, па ако одобрат нешто. Јас се надевам дека... Држиме палци да успеете во тоа што се вашите намери. Инаку да не заборавиме. Сакаме да кажеме само дека имаат поздрав Шемко, Мартин и останати од да, екипата од да. Монтажата е впрочем на братот на Филип Мартин, едно нели еден од браќата на Next Time. Ќе споменаме дека не изненади со неговото креативно дело монтажата, во монтажата. Да. Браво и до Мартин. Се очекува друг спот за некој од овие синглови, бидејќи се 9 теми. Претходно имавме спот за реалити песната, таа е четврта, мислам, или трета, четврта песна. Тоа беше спот, така малце од лайф настап. Да. Некоја комбинација направа. Не беше нешто сериозно како ова. Може би, не знам, сега планираме да направиме, да почнеме со работа со нов албум, значи полека, песна по песна. Супер. И може би за тој материјал би направиле нешто, да. Ништо, јас не мислам, посакуваме по-агресивно, позитивно да... Да ве има тука да сте достапни. Да настапите на македонската сцена, абсолютно. Во смисъл да ме има, почесто и повеќе. Тоа е тоа. Хвала ви, момци, што бевте дел од утринска на Тилма. Хвала ме гостувањето. Туку заборавме да ги прашаме, Евровизија... А, дали имате некаков хит Евровизијски? Марина, нека имаме хит, како не имаме. Нашата е хит. Нашата бурческа, слушав ја, гледавме, да, и стварно е добра песната. Сакаш да ја слушаме, дали може Риџија да ја замолиме некаде ако ја има бурчаска? Иначе другите песни не ги знам, не сум слушнал ништо. Мегуто битна е поддршката која што имаме. Не, супер е песната. Инаку вчера со Елена велиме, а што да ги знадеме нешто од Steel Temple, дали тоа да биде Лорди од Финска со Халелуја? Чека да видиме, ако има бурчаска, ќе ја пуштиме бурча. Ако случајно Риџија не може да ја најде, тогаш... А, се бара. Ако се бара, одлично. Тој спотот е добар.
Споделе фантастичен. А од претходните некои години онака историски гледано низ Евровизијата има нешто што ви се бендисало, аба, не знам, Джони Логан. Нешто што има нешто што Логан беше феноменален. Мислам дека два пати имаше победено. Джони Логан, мислам дека еднаш има победено, меѓутоа има неколку пати на стадионот. Аба беа со Waterloo, така беше, да. Waterloo, да, и тоа. Джони Логан мене многу. А Денсин Квин не им беше на Не, Waterloo беше. Waterloo, да. Само што има многу боли песни од Waterloo, не. Дефинитивно. Меѓутоа годинава, мислам дека особено светскиот призвук некако е присутен на евровизијската сцена. Ќе видиме што ќе се случи. Мене ми се свија, мене ми се свија на времето оние Wigwam, ви текнува тие од Норвешка. Така? Ете, ми не сте рокери едни. Рокери. Јас се извинам, ќе завршиме сега со разговорот, ќе има многу работи за кој што имаме бурча, а да ја пуштиме со Нема, добро, ајде, кидеме со, кидеме со. Ајде, сега, не, тогаш ќе си одиме со нашиот утрински хит, ќе слушнеме Зет, Алисија, Карасо. Аја има, вели Марина. Добро. Во име на 62-то издание на Евровизија и вака сега сите заедно кажеме. Гурче, стискаме палци и ти посакуваме успех. Ја слушаме Dance Alone.